Македонија се соочува со период кој што е карактеристичен по тоа што се наоѓа после избори со една голема изборна измама. Луѓето се чувствуваат измамени. Имаме период во кој што безмалку 60 дена, 2 месеци, илјадници граѓани се на улица протестирајќи против изборната измама што им се случи. Оние партии кои што ја направија таа измама, предводени од СДСМ, очигледно се уште не можат да го препознаат револтот и незадоволството на граѓаните и очигледните протести со кои што се бара таа изборна измама да се тргне од маса, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Очигледните протести со кои што се бара таа изборна измама да се тргне од маса. Како што видовме пред некој ден, граѓаните веќе ги преформулираат своите барања. Тие сваќаа дека Зоран Заев не може да се откаже од тиранската платформа, дека ја има превземено, дека има дадено цврсти ветувања. Практично, дека може би е уценет или на некој начин нема излез. И затоа, предпоставувам, се преформулира нивното барање во барање на предвремени избори. Партијата ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери на ВМРО тоа го побаравме уште кон крајот на јануари. Ако тогаш СДСМ и нивните коалиционни партнери го прифатеа, сега веќе ќе имавме избори и ќе завршише кризата. Сакам да потенцирам дека кога една партија ќе излезе на избори, ќе каже едно, а потоа ќе направи друго, и со тоа ќе направи крупна изборна измама, треба да очекува дека ќе се соочи со работот на граѓаните, и тоа и се случува на Македонија, тоа се случува на СДСМ, и затоа кризата е пролонгирана. Груевски уште еднаш потенцираше дека најдобар излез од оваа ситуација е да се оди виднаш на брзи предвремени избори, заедно со редовните планирани локални избори, а за кои наведува дека заради чекорите на СДСМ се одложија. Нека излезат тие со она што го нудат, нека излезат со она што го прифатиле, со тиранската платформа, со се што сакаат, ако граѓаните тоа им го одобрат, ако добијат мнози согласи, нека направат влада и нека некако исполнат тоа што го наумиле и тоа што очигледно некаде го ветиле. Тоа е барањето на граѓаните во овие нивни ревоти што ги изразуваат. И навистина никогаш досега не се случило толку многу долги и толку многу големи протести на граѓани низ цела Македонија. Речи си 60 дена. Меѓу 100 и 200 илјади граѓани секој ден маршираат низ улиците во 30 градови на Македонија. Тоа е нешто за што опозицијата, односно СДСМ и партиите со неа, треба да се замислат и треба да излезат во пресред на народот, во пресред на граѓаните, бидејќи на крајот на криштата тие се тие кои што не само во декември и во иднина треба да гласаат во Македонија и да даваат потрашки на една или на друга партија. Груевски заклучи дека СДСМ и другите партии треба да внимаваат што прават, бидејќи ќе има и други избори во иднина. Ако сега вака се однесуваат со граѓаните со изборна измама и со игнорирање на граѓаните и нивниот револт, рече Груевски, тоа ќе ги чини многу скапо и во иднина и во сите наредни изборни циклуси.